78 години од ослободувањето на Тетово од фашистичкиот окупатор, денеска беа одбележани со пригодна свеченост. Градот под чара слободно живее 78 години, соочен со бројни предизвици, но и покрај тоа гаи надеж за подобро утре. Пред споменикот на револуцијата во Тетово, во знак на почит и благодарност кон паднатите борци за долго посакуваната слобода, свежо цвеќе положија претставници на повеќе организации, установи и политички партии. Претседателот на Општинската организација Сојуз на борци од Тетово пак, Јоцко Димитриевски, со пригоден реферат од историски аспект, не потсети на овој светол датум за тетовци. Денес нашиот град празнува. Се навршуваат точно 78 години од ослободувањето на Тетово, кога на 19 ноември 1944 година, како последен град, беше ослободен од фашистичкиот окупатор и домашните слуги. Завршните операции за ослободување на нашиот град започнаа изутрината на 19 ноември 1944 година. За кратко време градот беше ослободен. Се развеа слободарски знамиња, а насекаде се чувствуваше духот на слободата. Со ослободувањето на нашиот град Тетово завршија и операциите за конечно ослободување на Македонија. Тетово во текот на народноослободителната борба ќе даде три партизански одреди и двајца народни херои, Тодор Ципоски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарч. Ослободувањето на Тетово претставува крупен настан во повеќевековната борба на македонскиот народ за негово национално ослободување и создавање на сопствена држава. По повод Денот на ослободувањето на Тетово, вчера беше одржана и културно-уметничка манифестација во Центарот за култура Илјо Антески Смок.